Темата за која денес сакам да размислуваме, песната беше мал вовет, ќе зборуваме за нашите деца. Темата е соочување со реалноста. Ајде да отвориме на почетокот во Пословици, 22 глава, 6 стих. Пословици, 22 глава, 6 стих. Текстот вели: упатувај го детето по неговиот пат, па кога и ќе остари, нема да остапи од него. На овој текст се навратиме во текот на ова размислување, што всушност тоа значи. Дали значи дека детето што го учиме никош нема да отстапи од Бога, никош нема да отиде од црквата? Дали значи дека никош нема да се врати повторно во црквата ако тоа дете било на час по веронаука, а сега го нема во наши редови? Затоа малце подоцна. На почетокот еве еден пример. После повеќе години покуша да имаат своји деца, Јованка и Марко им било кажано од страна на лекарите дека повеќе, односно не можат да имаат своји деца. Затоа одлучиле да посвојат деца. Таа вест ја поделиле со своите пријатели. И кога тие слушнале за нивната идеја, свртиле телефон, им кажале: што работите вие од себе? Зошто си повикувате проблеми во вашиот живот? Подобро е да останете сами. Ви предлагаме да отфрлите таа идеја, да посвоите деца, за да се спасите од непотребни проблеми. Јованка и Марко биле изненадени од таквата реакција на своите пријатели. Не можеле да веруваат она што го слушале. Како можат децата да создадат непријатности во семејството или проблеми? Па нели децата носат радост, кога ќе се роди некое бебче, некое новороденче, тоа представува радост за родителите и околината. Зар Бог не планирал семејството да имаат деца, за фамилијата да живе заедно со децата? А што е тоа лошо ние да посвоиме деца, ќе ги чуваме, ќе ги воспитуваме и така ќе се радуваме со нас и со нив. Подсвесно тие си изборувале тоа што го кажуваат нашите пријатели нема да ни се случи нам во нашето семејство. Ние ќе бидеме совршени родители. Ние ќе работиме се исправно. Нема од што да се плашиме. Попатно кажано, браќи и сестри, дали постојат совршени родители? Да или не? Не. Добро. Неколку години подоцна тие посвоиле 3 деца. Малички дечиња, за да можат полесно се вклопат во семејството. Децата пораснале, станале на возраст тинеџери. Тогаш почнале да сваќаат што значи да имаш непослушни и бунтовни деца. Деца чии одлуки можат да ти го скршат твоето срце. Што сторивме лошо? Се прашувала Јованка од ден во ден. Може би требаше да бидеме малце построги. Може би полюбезни. Може би мажот требаше повеќе време да посветува на децата внимание, а не толку да работи. И така им се роеле стотина прашања, секогаш позитивни и негативни, мислејќи каде погрешиле. Чувството на вина, што не биле совршени родители и што немаат послушни совршени деца, го скршило срцето на Јованка. Почнала да не доаѓа редовно во црква сестрата Јованка. Ги одбивала службите, 5 минути, вести, попленена служба, не сакала да биде во ова служба, едноставно како да се полека повлекувала. Се оддалечила дури и од собранијата што ги правила црквата, како дружења во горната соба, излети, посета на семејства, некако се повлекле. Се чувствувала како да е губава. Се размислувала како родител или како родител каде промашила во животот. Таа и Марко почнале да се обвинуваат еден на друг. Зошто во животот им тргнало се наопако. И затоа со солзи се молеле на Бога заедно. Боже, прости ни што не бевме такви родители, какви што ти сакаш да бидеме. И така, еден ден додека возеле автомобил,
Мажот возел, таа седела од десната страна и пред нив наишол еден автомобил. На автомобилот една налепница од позади. Знаете, претежно стават налепници со некои пораки и жената прочитала: внимание, родителството може да биде опасно по твоето здравје. И двајцата сладко се насмеале. Како е тоа вистина, си помислила Јованка. Не можам вечер да спијам. Имам главоболка. Срцето почна да ме боли. Грбот почна да ме боли. Мојот крвен притисок стана висок. А пред тоа немав никакви проблеми. Може би нашите пријатели беа во право кога не советуваа. Може би не требаше да посвоиме деца. Уф, си рекла Јованка. Едва и чекам да децата пораснат, да има 21 година. Тогаш повеќе нема да има никакви грижи и проблеми. Си размислувал и таткото, и мајката. Но проблемите не завршиле со 21-та година. Наполниле 21 година. Но Јованка се прашувала, кога ќе дојде време, кога ќе станам наутро и ќе ги видам нашите деца такви да бидат како што јас ги замислувам. Јованка и Марко биле фатини во критика, самите се критикувале. И верувале во тие заблуди, што денеска може би ние, некои од нас овде, или воопшто во светот, многу семејства, многу мајки и татковци веруваат во некои заблуди, во некои митови, дека нашите деца треба да бидат совршени. Нема совршени деца, нема совршени родители и токму ќе биде предмет на ова наше размислување. Ќе набројам јас 6 заблуди или митови како родители и вие кои сте идни ќе бидете родители или мајки кои ќе имате во иднина деца, како да се насочуваме кон децата, да не чекаме од нив да бидат супермени, да бидат светци, да бидат супер деца. Првата заблуда која денеска постои и провеела во многу човечки срца, а тоа е: децата кои се добро воспитани никогаш нема да бидат непослушни и бунтовни. Дали е тоа вистина? Деца кои се добро воспитани никогаш нема да бидат непослушни и бунтовни. Ајде да видиме дали тоа тврдење е точно. На почетокот да кажам не е точно. Пословици 22 глава 6 стих. Го читавме на почетокот. Упатувај го детето по неговиот пат, па кога ќе остари нема да остапи од него. Ако е ова точно што вели Библијата, ако го сватиме буквално, почитувани, овде не се вели дека детето кое е добро воспитано, детето кое е добро поучено во Господа, дека никогаш нема да помине ни своето искуство на изгубениот син. И дека никогаш нема да биде бунтовно против своите родители и Бога. Овде се наоѓа ветување дека детето кое е било воспитувано во младоста нема да го заборави Бога, иако ќе помине низ патот на бунтовноста, ќе помине низ патот на изгубениот син и ќе научи поуки и нема да ги заборави науките кои ги слушал во младоста своја. Факт е денеска дека има многу христијански семејства што децата се многу добро воспитани и исправно. Но подосна тие деца стануваат бунтовни, може би стануваат непослушни. Во Исусовата приказна за изгубениот син, дали Исус, зашто Исус ја раскажал таа приказка, во Лука беше, така? Дали Исус го оптужува таткото затоа што не успел да го воспита и затоа што отишол во далечна земја? Дали е осуден таткото? Не. Во приказната таткото воопшто не се замара да оди таму во бел свет да го бара низ кафолињата, низ продавниците, низ шоповите, низ друштвата. Ако ова заблуда е точна, како што реков, децата кои се добро воспитани никогаш нема да бидат непослушни и бунтовни, тогаш може да кажеме дека и Бог е лош родител. Зошто велам Бог е лош родител? Ако е тоа точно. Колку ангели Бог изгубил на небото? 1/3 ангели. А кој ги создал тие ангели? Бог. Ако е таа заблуда точна. Зашто знаем 1/3 се побунила против неговата љубов, против неговата добрина, против неговиот
неговото исправно воспитување. Бог, браќи и сестри, нас е создал со слобода на избор. Ако ова заблуда е точна, тогаш Исус е лош воспитувач. Од 12 колку му исчезнале? Јуда не успел да го задржи. Јуда избрал погрешен пат. Браќи и сестри, Бог никогаш не ја одзема нашата слободна волја на избор. И затоа ние мора да бидеме подготвени. Болно е тоа. Мора да бидеме подготвени да дадеме слобода на избор на нашите деца исто така. Тоа значи, ние сме должни да ги воспитуваме, уште од мали нозе, но кои ќе пораснат. Наше кога ќе наполнат 18, ова жена рекла кога ќе наполнат 21 година. Значи, децата сами треба да одберат дали ќе продолжат да го следат Бога или не. Нам не е жал, ние треба се молиме постојано дека сме живи за нив, меѓутоа не треба да се самите обременуваме. Ли Езил, една госпоѓа, еве што кажала: должноста на родителите да создадат топла атмосфера во која децата може да избират непослушност или послушност. Значи, ние треба да создадеме една домашна, пријатна, убава атмосфера кај што децата ќе растаат. Втора заблуда. Родителите се одговорни за гревовите на своите деца. Ова заблуда кружи меѓу Божиот народ. Еве, тие се криви, тие се виновни за она што го прават децата. Ајде да читаме во Библијата што пишува. Езекија 18 глава. Ова мисла провејувала и во времето на стариот Израел, браќи и сестри. И затоа Езекија ги пишува овие зборови во 18 глава, стихот е следниот. Само да го проверам. Да, стихот е 20-тиот. Оној кој ќе сгреши, тој и ќе умре. Синот нема да го носи татковиот грев и таткото синовиот грев. Врз праведникот ќе биде неговата правда, а врз безбожникот неговата безбожност. Има уште еден текст кај што вели дека татковците јаделе кисело грозје, а на синовите им трпнеле забит. Видите како верувале. Меѓутоа, ние нема да одговараме за гревовите на нашите деца. Зашто на небесниот суд еден ден, ни еден син, ни една ќерка не може да каже: ти, мајко, си виновна затоа што јас сум таков бил. Не. Тие одбрале сами, кога пораснале, донеле одлука. Апостол Павле вели дека секој е одговорен за себе. Римјаните 14:12. Ајде да го читаме. Римјаните текстот 14-тиот. Во 14 глава 12 стих. И така секој од нас ќе одговара пред Бога за кого? За себе. Павле вели секој од нас ќе одговара пред Бога за себе. Неедно дете на судниот ден, ќе се повторам, нема да го бламира својот татко, својата мајка, своите родители за одлуката што тие сами ја донеле. Изгубениот син не можел да го погледне таткото во очи, затоа што само одбрал да го собере имотот, односно парите што го следувале, и заминал. Погледот му бил постојано доле в земја. Не можел тој да каже: татко, ти ме воспита погрешно и затоа ја донесов таква одлука. Немал право. Бог рекол дека секој е одговорен за своите одлуки и тој ќе ги сноси и добрите и лошите последици. Секако, и ние како родители ќе бидеме одговорни за некои работи. Но за кои? Која е нашата одговорност како родители? Пронајдов една книга кои се одговорностите на родителите, а кои не се одговорностите. Еве што родителите ќе бидат одговорни. Број 1. Да ги поучават своите деца по патот кој треба да одат. Како што читавме на почетокот, Соломон вели: учи го своето дете. Децата се палави, шетат, понекогаш не нервират, ама нека бидат под кровот Господов. Има учителки кои ќе се грижат за нив. Тука нека растат поред нас. И тие го впиват она што го слушат во гените своји, и то подосна ќе созре кај нив, ќе донесе позитивни родови. Број 2. Бидете добар пример на децата.
3. Бидете искрени, честни и отворени. Понатаму, прифатете ги децата безусловно, дали се посвоени или наше се свои. Сакајте ги што повеќе можете. Барете прошка ако сте погрешили кон своите деца. Ако сте му кажале на детето дека утре ќе одите во проданица, а не сте отишле, извинете се, каже, сине, имав работа, не можев. Може детето нема да ти замери сега, но тој ќе памети. Ќе памети и утре и тој нема да дојде на договорен состанок. Ќе рече, па како ти тато 5 пати ми излага? А ние може би не сме обратили внимание. Барете прошка ако нешто сме погрешили кон децата. И најважното, да се молиме за своите деца. Тука ништо не губиме. Кај да се, ние треба да упатиме молитва за нашите деца. И сега, кога родителите не се одговорни? Не се одговорни за детското однесување. Значи, детето, кога велам дете, мислам и на големи деца. Дека сме живи, децата за нас деца. Дали имат 50, 60 или не знам колку години. За детските одлуки не сме одговорни. За изборот на нивите пријатели. Секако ние може да сугерираме, сине, черко, вакви пријатели да бираме. Но тоа оди на училиште. Таму има стотици, десетици деца. Ние не сме одговорни тој ден со какви деца тој ќе се дружи. За недостаток на интерес за црква. Ние сме ги учили, ги учиме, но ние не сме одговорни во крајната дистанца што децата ќе одлучат. Понатаму, за детското лутење и незадоволство. Ние не сме одговорни, зашто тие имат своја слободна волја. Може би ќе се случи кај некои родители подосна или порано и ќе открие дека некои работи може ги промашиле во воспитувањето. Меѓутоа, тогаш е предосна за промена. Единствено треба да се бара тогаш прошка кај тие деца и да им се покаже подготвеност, дека сме подготвени да им помогнеме колку стои до нас. Третата заблуда, а тоа е родителите мора да ги избават своите заблудени деца. Што тоа значи? Тоа значи кога родителите плаќаат казни. Детето возило пребрзо, го фаќа полиција и 100 евра казни. Таткото ќе извади од джепот. Ти си не плати казна. Со тоа што правиме ние? Му даваме отворена врата утре повторно да направи така. Или под доза на алкохол некои пијат деца. Тие плаќаат сметки за рента, за кирии на газдите пред да го исфрлат од станот. А работи, има пари, но невнимателен е во трошењето на парите. И ние како родители, сине ти киријат, ки му плаќаме. Вред, јас не зборам дека не треба, него зборам во контекст, таа заблуда. Ние сме обавезни, ние сме приморани да им плаќаме на детето кирија. Треба да се плаќа и добро е, меѓутоа зборам во тој контекст, кога тоа негативно може да има призвук. Понатаму, може му плаќаме кредит за автомобил. Треба да плаќаме, но ако го научиме да не се грижи за она што тој го прави, тогаш може да биде тоа контрапродуктивно. Или, како што велат старите, да си ги испружиме нозете колку долго? Колку што е чергата, така. Понатаму. Ова господја Ли Езил во истата книга вели: полека, но сигурно, родителите треба да престанат да ја плаќат цената за своите возрастни деца. Ние мора да дојдеме во ситуација кога треба да дозволиме, значи на децата, да се знаат дека тие она што го посеале, ќе мора и да го пожнеат. Ако донеле погрешни одлуки, плодовите, вели, горшливи, треба да ги поднесат сами. И овде сум допишал јас изгубениот син. Дали изгубениот син го барал својот таткото го барал својот изгубен син? Не отишол ниту во Скопје, ниту во Ниш, ниту во Белград. Сега да го карикираме тој настан. Не. Тој не отишол да му ги плаќа сметките таму кај што се заборчал. Толку влегол во долгови овој изгубениот син, што и оделот, облеката ја продал, што била царска, што била најдобра. Додека имал пари, имал и друштво, но тој продал се од себе.
побарал хуманитарна помощ тамо некаде може во некој Црвен крст, некои обувки ставил на нозите, некоја кошула и нашол работа да чува свињи. Не. Тој дозволил изборот да го удри во глава, символично зборувам, да разбере, да неговата совест се пробуди во тие моменти кога паднал толку ниско со свињите и си рекол, па што работам јас овде? Имам татко, имам дом, ќе се вратам назад. И затоа, браќи и сестри, Бог истото тоа го прави со нас. Еве што вели мудриот Соломон во Пословици, Пословици, првата глава, од 24 стих. Еве Соломон што запишал. Колку ве повикував, а вие одбивавте. Ја испружив раката, но никој не ја забележа. Туку го отфрливте секој мој совет и не ги послушавте моите опомени. Зато јас ќе се смеам на вашата пропаст, ќе се подсмевам кога ќе ве снајде тешкотија, кога стравот ќе навали врз вас како невреме и кога пропаста ќе ве грабне како виор, кога ќе се навалат врз вас неволјата и маката. Тогаш ќе ме повикате. Гледате, слично со изгубениот син. Тогаш ќе ме викате, но јас нема да одговорам. Ќе ме барате, но нема да ме најдете, зашто го мразија знаењето и не го избра Господовиот страв. Ниту го послуша мојот совет, туку ја презрија секоја моја опомена. Зато ќе јадат плод од своето владење и ќе се наситат со собствени совети. Интересни совети на мудриот човек. Ние треба да имаме, браќи и сестри, искрена љубов кон нашите деца, но не љубов која ги размазува децата. Знаете, со љубов која Бог не сака. Тоа е љубов која дозволува на деца да им се откријат очите, да им се отворат очите дека утре тие ќе одговорат за своите одлуки и за последиците. Четврта заблуда, нашите деца прибаѓаат нам. Тие се наша собственост. Некој се занимава и со ова заблуда или мит. Нашите деца му припаѓаат на моето семејство. Тие се наши. Дали ова заблуда е погрешна? Одговорот е да. Чии се децата наши? Што е ли Библијата? Ајде да читаме Псалом 127:3. Нашите деца се дар од Бога. Тие ни се доверени. И тие му припаѓаат на Бога. Ние сме одлучили да имаме деца. А кој одлучил да им даде живот? Бог. Ние како семејство, како брачен пар планираме. Меѓутоа, ако Бог не вдахне живот, ништо не вреди. И затоа Давид тоа го препознал и тој го преточил во библиски текст, во 127 Псалом, во 3 стих вака вели: Еве синовите се дар од Господа. Негова награда. Не е тоа наш плод, наша мудрост. Тоа е негова награда. А плодот на утробата. Плодот на утробата. Бог ја благословува таа утроба. Во 139 Псалом, еве читаме уште некои мисли, кога сме овде, 13 до 16, вака вели: зашто ти ги создаде моите бубрези, ме истка во мајчиното крило. Кој го создава бебето? Кој го создава детето? Бог вели овде. Ти ги создаде моите бубрези. Бубрезите се символ за чувствата наши. Ако одеме сега во символика да тумачиме. Секој од нас има чувства, емоции. Ти благодарам што сум создан толку чудесно, што се твоите дела прекрасни, мојата душа тоа добро го знае. Моите коски не ти беа скриени, додека се создавав во тајност, ткаени во длабочината на земјата. Твоите очи го видува мојот зародишок, веќе се беше запишено во твојата книга. Деновите ми беа одредени уште додека не беше ниеден. Нашето ДНК, браќи и сестри, е во Божите очи запишано, во Божиот дневник. И затоа ние веруваме дека еден ден кога ќе дојде Исус повторно, нашите мили драги ќе се врати таа ДНК, тој живот. Не зависи Бог од
prašina od zemlja, povtorno kad vrati ta struktura, kad go vrati toj naš ili ta naša osoba. I zato David to go prepoznal. Се види ти, Господе, моите коски не ти беа скриени. Некој рекол дека паровите, брачните парови, може да водат љубов, но Бог одлучува да даде живот. Вистина, прекрасно кажено. Бог одлучува да даде живот. Кај Бога, браќа и сестри, нема случајност. Секој дете е резултат на Божиот план. Се му припаѓа на Бога. И затоа Бог има најдобар план за нашите деца. Па макар се бунтовни, па макар денес не се овде, тие се под надзор, по големото Божје око. Ние денеска не може да бидеме со нашите деца, без разлика каде се, ако не се овде на видеокруг наш денешен. Но Бог со неговото око ги гледа таму на исток, на запад, дали се на север или на југ. Во Јеремија, 29 глава, 11 стих, еве да го прочитаме и овој текст. Бог, браќа и сестри, ги сака повеќе нашите деца, дури и од самите нас. Зашто Бог има вистинска љубов, она Божја љубов. 29:11 вака вели Еремија. Зашто јас ги знам своите замисли, затоа што имам намера со вас, зборува Господ, замисли за мир, а не за несреќа, да ви дадам иднина и надеж. Бог ги сака нашите деца, може би повеќе од нас како родители. Ние може да имаме целосна доверба во нашиот Бог. И еве, читам уште еден цитат, вели, седно, дали тие, се мисли на децата, не сака да го слушат Бога, да присуствуваат во црква, или молчат кога разговараме за духовните работи, и не сака да ја читат Библијата, и не сака да се молат со нас. Оно што е многу важно е тоа да не заборавиме, дека тие не може да побегнат од Бога, кој секојаш со нив изборува со нив. И еве Глорија, една Господја што кажала, кога имав проблем со своите деца, секојаш ме смируваше сознанието дека Бог ги сака нашите деца многу повеќе што ние ги сакаме, затоа што тој е совршен татко и има совршена љубов. Јас не можам да внимавам на нашите деца кои се далеко во светот, но за Бога нема никакви ограничувања. Наистина, прекрасно кажано. Браќа и сестри, ова е утешно за нас, што децата може би не се со нас сега овде, или се негде надвор. Секој си има свој животен ток. Меѓутоа, охрабрително е што овде вели дека Бог се грижи и за нив. Бог не е ограничен, ниту со Вибер, ниту со Скайп, ниту со некоја друга комуникација. Бог постојано е со нашите деца. Пета заблуда. Можно да се биде совршен родител. Има ли безгрешни родители? Нема. Нема совршен родител. Павле вели во Римјаните 3:23. Сите сгрешија ја изгубија славата Господова. Во Римјаните 3:10 вели нема ниту еден праведен. Нема ниту еден праведен. Сите ние како родители, браќа и сестри, понекогаш погрешуваме и кон нашите деца. Никој од нас не направил се совршено во воспитувањето. Сме направиле толку колку што сме могле. Нашите родители сторили толку колку што могле во нивно време. И не треба сега ние да ги оптужуваме што нашите не запишале на факултет, што не сме знали јазици и така натаму. Може би условите биле такви. Ние денеска сме сторили може би тоа што сме могле. И затоа не треба да се обременуваме дека не сме ние совршени родители. Бог вели дека во 1 Јованова, ајде да читаме 1:9, треба понекогаш секако да ги признаеме своите грешки како родители, ако сме погрешиле. Нема да ни падне, што некој рекол, круна од главата, ако им се извинеме на нашите деца, дека не сме им овозможиле тоа што може би тие сега го барат, а во тоа време сме немале можност. Еве што вели Јован во 1 Јованова 1:9. Ако ги исповедаме своите гревови, тој е верен и праведен да ни ги прости гревовите и да не очисти од секоја неправедност. Значи, Исус умрел и за нас како несовршени родители, но и како за несовршените наши деца.
И шестата заблуда, што сакам да ја споделам во рамките на ова размислување, совршеното христијанско дете е најголемото достигнување на христијанската фамилија. И тоа превладува кај некого како мит, како заблуда. Ако јас сум христијанско семејство, треба да имам христијански деца на висина. Па и децата се луѓе како и ние. И тие се грешни деца, и тие имат грешна природа во себе. Еве што кажал Том Бисет: престани да создаваш совршени деца. Тоа не може да се очекува. Тоа не го очекува ниту Бог. Христијанската зрелост вклучува маки, паѓање и растење. Нашите деца поминуваат преку животни моменти кои наизглед како да се паднати, но тие ќе се научат и ќе излезат уште посилни. Може би потрошиле многу време и енергија. Може би вие како родители сте потрошиле многу сила во успитување и очекувате совршени деца. И на крајот, ако тоа не се случи, вели, се разочаруваме. И затоа, браќи и сестри, порака денеска е да имаме високи цели, секако, и со нашите деца, но пред се да бараме мудрост од Бога, да не се оптеретуваме да правиме супермени деца, супер христијани. Иако наша цел треба да биде да еден ден заедно со нашите деца, со сите наши мили драги, да се најдеме во небесното царство. Но Бог е тука подготвен да се замеша во нашите грижи што ги имаме секојдневно за нашите деца, кои може би не се со нас овде, но сепак, реков, Божито око е над нив и тамо кај што живеат и работат. Нашите деца се наша голема љубов и грижа. Но никогаш не треба да го заземат првото место кое е резервирано за Бога. Потоа доаѓаат децата, семејството, средствата и така може да ги редиме работите. Првото место е резервирано за Бога. Не смееме од нашите деца да направиме богови, зашто Бог ќе се повреди. Ќе го повредиме Бога. И еве при крајот нова размислување една вистинита приказна. Едно девојче по име Триш имала 14 години, кога низините родители станале христијани. Значи, прето не верувале во Бога, но ете се обратиле и неминовно и девојчето почнало да оди во црква. Таа не сакала многу промени во животот. Била научена да оди на играње, во диско, забави, едноставно состаноците во црква што ги имала и представувало бреме. Родителите ја праќале на разни кампови, како што е, например, Подај рака, како што се оние извиднички дружења, на разни евангелски активности, омладински кампови, сето тоа е добро. Таа одела, но и било безволна кога одела на такви дружења. Кај неја сега и се поматило во умот, не знаела на што е. Значи, била тинеџерка, 14-15 години веќе растело девојчето, се чувствувала отфрлено во училиште. Мразела правила и некои регулативи. Често пати се карала, доаѓала во неспоразум со родителите околу излегувањето. Родителите рекле: "Керко, 10 сатот дома да бидеш." А таа навикнат од порано по 2 до 3 часот. Меѓутоа, како да светот ја влечел и понатаму. Пред да заврши средна школа, побегнала од дома. Била лута, полна со бес и немала ориентација во својот живот. Почнала да пие, да зема дрога и живеела живот кој не бил достоен за една девојка. На крајот забременила, а потоа абортирала. Низиното момче со пиштол се самоубил во низината преградка. Подосна таа вели: "Мој татко никогаш не престана да се моли за мене. Каде и да одев, среќавав само христијани. Бог така ги редеше работите да среќавам христијани. Двајца мажи или луѓе христијани ги запознав во банка каде што работев. И тие почна да се молат за мене. Мојот роднина стана христијанин и тој почна да ми зборува за Исус. Не можев да верувам колку има многу христијани кои почнаа да влегуваат во мојот живот. Никој од нив не можеше да го промени мојот живот. Се до оној миг кога една вечер, касно во ноќта,
гледав телевизија. Ја гледав емисијата Опра Шоу. Емисијата била посветена на сатанизмот. Неизе нешто не е било непознато, зашто слушала во црква за сатаната, за неговите активности. Свештеникот сатански зборувал на телевизијата. Со тоната ги мрази луѓето што Бог ги создал и негов план е да ги уништи тие луѓе. Кога тоа го слушнала од сатанистичкиот свештеник, почнала да размислува и нешто како да ја потикнало во низината душа. Потоа во емисијата Триш слушнала една исповест на една мајка која покушала да го убие своето тек родено дете под влијание на демоните и била избавена благодарение на Исусовата крв. И тогаш Триш донела ваква одлука. Тогаш во мене, тогаш ми стана, вели на мене, целосно јасно дека сатаната е жив и дека тој е стварен, вистински и дека се наоѓа поред мене во собата. Можев да го почувствувам злото поред себе и знаев дека тој сака да ја уништи мојата душа. Се сетив на оние библиски стихови кои ги знаев напамет и покушавав да ги повторувам во себе. Во умот ми се вратија стиховите на Јован 3:16. Знаев дека ми е дадена втора можност за нов живот и тогаш клекнав на подот, тука, во собата, пред телевизорот. Плачев и плачев. Барав од Исуса да дојде во моето срце и да го промени мојот живот. Аки сестри, Бог ја пратил, ја следел Триша и кога таа заминала од дома бунтовно, со бунтовно срце, Бог никош не се предава. Ние како луѓе можеби ќе кренеме раце. Меѓутоа Бог никош не крева раце од нас, од нашите деца. Се додека не одговориме позитивно на тој повик. Исус вели, дојдете кај мене сите. Исус ги повикува и нашите деца. И затоа да бидеме спокојни, да се молиме понатаму, но да предадеме на Бога. Зошто, еве, почнавме со стихот Пословици и тука ќе завршиме 14 глава, 12 стих, вака вели Соломон, 14:12. Некој пат му се чини на човекот прав, а на крајот води кон смртта. А 12:1, кој ја љуби пулката, го љуби знаењето, а кој го мрази укорувањето, неуке. Бог ќе дозволи да ние дојдеме во таква ситуација, кога велам ние како деца, како родители, да сватиме дека понекогаш сме безпомошни, да им помогнеме на нашите деца, но може се молиме и да предадеме во Божји раце. Нека овој пример, нова девојче Триш, се вткае во нашите мисли дека не е изгубено ништо. Бог има начин до сечие срце и тој ќе го повика, зашто на Бога сите деца, сите ние сме му мили. Нека му е вечна благодарност на Господа за ова сознание дека тој е со нас и еден ден не очекува да се најдеме во небесното царство. Нека му е слава на нашиот Бог. Амин.